Мислам дека сите собири за репрезентација се релативно исти, така да нема некоја, мислам, притисок кај нас нема некој притисок, така да све е исто како што и беше. Па секако, прв настап на Европско првенство за сите нас е еден голем настан и со нетрпение го очекуваме, али како што кажав, нема некој посебен притисок, така да веруваме во себе и спремни сме да ја израдуваме нацијата. Секако, тоа, таа еуфорија што беше, веќе помина, тоа е минато. Сега сме ние, се стремиме кон нови цели, така да се спремаме, имаме доволно време за до првиот натпревар, имаме и две пријателски средби, така да ќе пробаме да се спремиме што е можно подобро и одиме на првиот натпревар. Така да чекор по чекор и со малце среќа, зошто и да не поминеме групата. Па, искрено да ти кажам, одговорност, трема, немам некоја посебна. Може она позитивна трема, што нетрпение очекуваме првиот натпревар, така да ќе одиме таму и мислам дека ќе уживаме на натпреварите и како што кажав претходно, да пробаме да оствариме што подобар резултат и да се вратиме задоволни и радосни од тоа натпреварување. Па секако, чест е што, од мое име кажувам, чест ми е што сум дел од оваа репрезентација, веќе 5 години, 5 и пол години со овој селектор. Одговорност, секако дека имам и одговорност, што ќе ја претставуваме Македонија на европско натпреварување. И ти кажа, трема, немаме трема, со нетрпение го очекуваме првиот натпревар и, како што кажав, ќе пробаме да се спремиме овие колку ни преостануваат 20-тина дена до натпреварот. Секако, секако, сите овие и по медиуми и по кога ќе излезеш меѓу луѓето, секако те поздравуваат, честитаат, така да чувството е прекрасно. Па да, тие исто се гордеат со што ќе го претставуваме исто јас и Иван, АЕК, како еден од, можеби, историски настан за нив, затоа што не знам кога, мислам дека досега немале претставник на едно големо натпреварување, така да ние сме тие први што ќе го претставуваме, така да и ќе се слушне и некои убави зборови за тој клуб.